Со прострелна рана од огнено оружје во прелот на градниот кош е пронајдена 22-годишната Ѓузера М. од село Древник Битолско. Без животното тело на 22-годишната девојка е најдено еден ден откако таа била пријавена од страна на нејзиниот татко дека исчезнала. На местото викано Кладенец, на околу 1000 метри оддалеченост над селото, во атарот на Древеник, легната на грб во снегот, со десната рака преку главата, е пронајдена 22-годишната Ѓузера М., која не давала знаци на живот. При прегледот на телото, извршено од страна на дежурен лекар од службата за итна медицинска помош од Битола, констатирана е прострелна влезно-излезна рана на горната лева страна од градниот кош, нанесена од огнено оружје, што најверојатно е и причина за настапувањето на смртта. Вчера околу 12:30 на местото викано кланцот на Рифа, татарот на село Древник Битолско, од страна на лице со иницијали НД 43 години од Битола, била пронајдена починатата Ѓузера. Извршен е увид на местото на настанот, а од извршениот преглед од страна на лекар констатирано е дека на телото на починатата во прелот на градниот кош има прострелна рана од огнено оружје. По наредба на истражен судија, телото на починатата е дадено на обдукција, од страна на СВР Битола се преземаат мерки за расчистување на случајот.